Добро вечер. Во продолжение во новото издание на вестите ќе ги следите на станите кои го одбележаа денот. За две возила е побогат возниот парк на јавното предпријатие Комуналец. Едно-теренско и едно-товарно возило се двете новини во предпријатието, за кое уште 4 нови возила во следната година, најави градоначалникот Митко Јанчев. Едно товарно возило со капацитет од 16 метри кубни и по најсовремени екостандарди и едно теренско возило се двата новитети во возниот парк на јавното предпријатие Комуналец Кавадарци. Вкупната инвестиција тежи 83.000 евра, средства од буџетот на предпријатието. Целиот возен парк на Комуналец речиси нов, со овие две возила повторно се инвестира во квалитетот на услугите кон граѓаните, а за јавното предпријатие Комуналец планирани се уште 4 нови возила за во следната 2018 година, најави градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев. Самото предпријатие, јавното предпријатие Комуналец е од големо значење за жителите, односно за општина Кавадарци, така да со ова се подигнува квалитетот на извршување на дејноста на јавното предпријатие и условите во кои што функционира самото јавно предпријатие. Моите информации дека се јавното предпријатие има претежно сега релативно нов возен парк со нови возила каде што ќе може навремено и безбедно да ги извршува оние сектори комунални кои што да испуваат во делот на јавното предпријатие. Исто така и за теренство возило кое што од оправдана причина купено за да може да се постигнува оние делови кои што се недостапни во делот на изворишто Лукар, во делот на хидроцентралите, така да мислам дека јавното предпријатие и наредната година ќе продолжи со тенденција на купување на нови возила. Имаме предвидено 4 нови возила, претежно во износот на смет и во јавната хигиена. Она што значи јавна хигиена да можеме да земеме и нови цистерни за одржување на улици, патишти и тротоари. Во меѓувреме, покрај другите тековни активности се чистат и неколку локални патишта кои досега не биле третирани. Ваквите работи се извршуваат со помош на предпријатието Јами, информираше Јанчев. Се чисти локалниот пат, не е регионалниот пат, тоа е локален пат од Дреново до самиот регионален пат Р109, мислам дека е. Значи локалните патишта кои што се во ингеренција и собственост на општината досега не биле одржавани во делот на она што значи зимно и пролетно одржување, така да сега еве за тоа што немавме буџет за таа работа, фирмата Јами не испадна во пресредство, не имаме механизација да можеме да ги отстраниме оние пречки на самиот пат и да не направиме одводни канали. Одводните канали се од големо значење за само сочувување на патиштата и она што значи побезбедно движење во зимски услови. План ни е по завршување на локалниот пат од Реново до клучките со регионалниот пат, да таа механизација пуштиме од бегниште на Кајрешова, оние се најнеопходни канавки и пристапни делови покрај патот да ги расчистиме. Инаку деновиве ни социјалните мрежи на големо се коментира честото перење на улиците низ Кавадарци. Ваквиот потек на градоначалникот и Комуналец го поздравуваат граѓаните, а Јанчев денеска вети дека се почесто ќе бидеме сведоци на едно поубаво Кавадарци. Ќе се продолжи, јас прво сум благодарен на Комуналец што излегува во пресред со моето доаѓање да направат напори покрај редовното работење да се вклучат во она што значи поголема хигиена. Ние за наредната година предвидуваме во делот на хигиена и зеленило да имаме повеќе кадар, повеќе оперативци и повеќе опрема, така да мислам дека Кавадарци ќе го донесеме од таа гледна точка на едно многу добро ниво. На новинарско прашање дали со промените на власта ќе дојде и до кадровски промени во јавното предпријатие Комуналец, градоначалникот Митко Јанчев кратко одговори дека ќе следува и ребрендирање на ова предпријатие. Земјотрес со интензитет од 2,5 степени според Рихтеровата скала бил почувствуван во Велес и околината. Од сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје информираа дека земјотресот бил почувствуван утринава во 7 часот и 53 минути. Епицентарот на земјотресот бил регистриран на 40 км југоисточно од Скопје. Со помош на хуманитарци и луѓе со големо срце, старата и трошна куќа на семејството, Гаврилови од село Трстеник прераснува во скромен и удобен дом. Двете малолетни деца на фамилијата денеска неизмерно и се радуваа на новата детска соба, целосно донирана е од Пеле Александров од Росоман.
Човекот кој во неколку наврати досега скромно се крие за својата хуманост, помагајќи им на поединци, институции и луѓе од социјален карактер, денеска уште еднаш ја покажа својата големина. За Чичко Пене Александров од Росоман, несомнено е дека со години ке зборува фамилијата Гаврилови од село Трстаник. Собата во која растат двете малолетни деца, која до пред некој ден беше во очајна ситуација, денеска блесна во модерно уредена детска соба, исполнета со многу љубов и емоции. Благодарение на Чичко Пене, Слободанка, која е шесто одделение, и Димитрија, трето, од денеска ќе учат и седат во нормални услови. Заедно со нив се радуваше и нивниот татко, 38-годишниот Драган, кој е самохрано родител. Фамилијата екзистира со неговите месечно заработени 7000 денари, а Драган вели дека тешко е да се биде и мајка и татко. Децата како деца си бараат многу нешта, но нашите можности се мали. Ретко кој од роднините или пријателите изразиле желба да помогнат, а Пене е првиот човек на кого благодарни ќе му бидеме целиот живот, вели за КТВ Драган Гаврилов. Јас сум многу благодарен од господинот Пенчо. Значи, до сега никој мене До сега не дошол никој у мојата куќа, никој не дошол како он што дојди, што ме посети и што ми помогна. Значи, јас сум многу благодарен, не знам како да не му се однадам него. Значи, никој до сега не им помогна. Како екзистирате? Тешко ли е? Се сноѓате ли? Па тешко е. Со две деца, сам родител, да бидиш и мајка и татко, значи е малко многу тешко. Сега имаме детска соба како од филмовите, велат Слободанка и Димитрија. Во нашето топло катче ќе учиме најмногу и ќе можеме да поканиме другарчиња да си играме заедно. На Чичко Пене му ветивме дека ќе бидеме послушни, ќе учиме и ќе носиме само петки. Тој од нас побара само да не го заборавиме, но ние секогаш ќе го сакаме и ќе се грижиме за него, велат искрени и пресрекни Димитрија и Слободанка. Радосни ли сте што добивте ве денеска детска соба? Да. Што му ветивте на Чичко Пене? Ние му ветивме дека повеќе ќе учиме и како ќе порасме, кога ќе завршиме да помагаме. Кажи ми, ти се допаѓа ли твојата детска соба? Да. Ке донесеш ли сега другарчиња да играте и учите заедно? Да. Од старата соба на овие две дечиња остана како спомен само сликата на нивната мајка. Таа одамна починала и ги оставила сираци за кои се грижи нивниот татко, а помага и дедото. Социјалниот статус не им дозволува многу луксус, но велат живеат скромно и немаат огромни потреби. Најважно им е да се здрави и секогаш заедно. Со помошта на Пене Александров, оваа фамилија наскоро ќе добие и нова дневна соба за која целиот материјал е веќе нарачан. Александров, како и досега, моментот го искористи само да ја подели среќата со овие две дечиња. И денеска не сакаше да зборува пред камера. Вели дека Гаврилови остануваат во неговото срце и порача да се разбуди хуманоста и кај останатите кои имаат финансиска мок да им помогнат на социјално загрозените фамилии и кај кои децата треба да бидат пред се. Ротаријанците од Кавадарци се дружаа со децата од мал групен дом. Ротари клуб Кавадарци не запира со своите активности за подршка во заедницата, пред се со активностите за подршка на децата. Синоќа по повод 20 ноември меѓународниот ден на детето, ротаријанците организираа вечера и дружење со децата без родителска грижа, кои се сместени во мал групен дом Кавадарци. Целта на ова дружење, како што велат од Ротари клубот, е мотивација и инклузија на овие деца, а е дел од проектот за децата на Кавадарци. Синокешниот беше прв ваков настан, а од Ротари клубот најавуваат дека ваквото дружење ќе продолжи и во иднина. Средбата ја искористивме за дружење, разговаравме со децата и им приредивме пријатни моменти. Сакаме да им покажеме дека не се сами и дека општеството мисли на нив. Ова нека биде поттик и за други вакви и слични дружења со овие деца, со цел полесно да бидат прифатени во општеството, велат од Ротари клуб Кавадарци. Најсиромашните земјоделци најзасегнати од измените на законот за персонален данок. Според Националната федерација на фармери, измените на законот за персонален данок на доход негативно ќе се одразат врз земјоделците, а дел од предвидените решенија посебно ќе удрат по најмалите и најсиромашни производители.
Измените се направени многу брзо, без јавна транспарентна расправа и без да се информираат и консултираат засегнатите страни, вклучително и земјоделските здруженија. Националната федерација на фармери смета дека плаќањето данок од страна на откупувачите во име на земјоделците отвора простор за манипулации при пресметка на откупната цена на земјоделските производи, која и сега е помала од производната, како и простор за развој на сивата економија. Уште во 2009 година, по интензивни преговори со Министерството за финансии, Националната федерација на фармери успеа да го реши проблемот со одбивање на персоналниот данок од страна на откупувачите преку откупната цена и на тој начин обезбедија укинување на манипулациите на откупувачите при пресметка на откупните цени. Со укинување на ослободувањето од оданочувањето за категоријата земјоделци, чија продажба не надминува 300.000 денари, всушност овие приходи кои изнесуваат 300.000 денари не се целосен приход, бидејќи тука влегуваат и трошоците за производство. Најголем негативен ефект ќе се почувствува кај најмалите и најсиромашни земјоделци. Националната федерација на фармери подсетува и дека со факултетот за земјоделски науки и храна изработи мултидимензионална анализа за сиромаштијата, во која токму оваа категорија влегува во хронично сиромашни стопанства со семеен месечен приход помал од 9.000 денари. Според статистичките показатели, на изворот на семениот приход укажува Националната федерација на фармери, земјоделските стопанства се втори по сиромаштија и се вкупно 77% од вработените во македонското земјоделство имаат статус на неплатени семени работници. За федерацијата не е прифатлив досегашниот начин на оданочување на земјоделските производители, чиј приход е до 1,3 милиони денари, но не се добри ниту предложените измени, бидејќи останува нејасно што ќе се случува со земјоделците на кои во тековната година им се плаќаат средства за 2 или 3 заостанати реколти од претходните години и кога ќе има намалување на родот како годинава после сушата и мразот. Националната федерација своите ставови ќе ги достави до владата, Министерството за финансии и за земјоделство, како и до Собранието на Република Македонија, кое треба да ги изгласа овие измени. Денеска православните христијани го празнуваат Архангел Михаил. Овој празник е утврден во 4. век за да го дефинира правилното почитување на ангелите. Имен ден празнуваат Ангел, Ангелина, Михаил, Мила, Милка, Михаила, Михо, Рајко, Рајна и Ратка. Честит имен ден и од нас. Неготино денеска беше домакин на 33-тиот регионален надпревар од областта на противпожарната заштита. Самиот податок дека на денешното надпреварување учество ќе земат 8 општини од Република Македонија и тоа од Витола, Крушево, Кавадарци, Прилеп, Велес, Валандово, Гевгелија и екипата на градот домачин Неготино говори дека станува збор за надпревар од исклучително силна конкуренција. Че мора да го дадете максимумот, знаење и вештини и да бидете најуспешни во својата конкуренција. Ова од причина што победниците од овој регионален надпревар ќе обезбедат автоматско учество на надпреварувањето од највисок ранг на републичкиот квиз од областта на противпожарната заштита, на кој ќе настапат најуспешните екипи од училишта од цела држава. Сакам да кажам дека сум горд што минатата година токму екипата од Неготино го освои прво место на републичкиот надпревар, со што стекнува привилегија да биде организатор и домачин на надпреварањето за кој учество зедаа најдобрите екипи од Република Македонија. Имајќи предвид дека како град и општински противпожарен сојуз имаме искуство со организирање на вакви слични настани, се надевам дека и денешниот квиз и надпревар ќе помине во најдобар ред со обезбедени услови, секој учесник и секоја екипа да го даде најдоброто од себе и да се избори за што е можно подобар пласман. Во основна цел е да преку квиз надпреварите ги едуцираме младите и во понатомошниот тек на животот да научат како да постапат при некој пожар, дали од почетна фаза или без разлика. Во категорија кадети,
Учествуваат ученици до 9 одделение. Значи, оние од основно одделение, од основното училиште и во категорија јуниори до средните училишта. Во категорија кадети денеска победи екипата од Велес, а во категорија јуниори победи екипата од Кавадарци. Они ќе учествуваат на државниот надпревар кој ќе се одржи во градот Куманово. Целта на квиз надпреварите е омасовување, односно заживување на младата популација со стекнување на знаење од областта на противопожарната заштита, односно превентивниот дел како да се заштитиме утре. Во рамките на овој квиз надпревар ние направивме и ликовни творби од учениците од основните училишта од Неготино и Демеркапија, каде што преку своите знаења и умешност, значи ние прикажа сликовито противопожарната заштита, односно како да се заштитиме од пожари. Прво место го освоија учениците од основното училиште Страшо Пинџор, второ место учениците од Гоце Делчев и трето место му припадна награда на основното училиште Димка Тангел Габерт од Демеркапија. Светскиот ден на детето со игри без граници вчера се одбележа во Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. По повод одбележувањето на 20 ноември светскиот ден на детето вчера во Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци беа организирани игри без граници за учениците од прво 1 и второ 3 одделение. Испраќаме порака да се почитуваат правата на детето како една од најважните работи кон која треба да се стремиме сите, затоа што за едно општество нема поважна работа од создавање на здрави, образовани, толерантни поколенија подготвени да се соочат со сите предизвици кои ги носи животот потенцира од училиштето. Оттаму додава дека секој значаен датум има посебно место во планот на активности за учениците, но особено се обрнува внимание на оние датуми во кои се истакнува и потенцира значењето на образованието, децата, нивните права и изразувањата. Ако еден завршува, друг почнува, датуми со значење постојано има, а ние сме тука преку истите да ја разбудиме креативноста, иновативноста и поимот за слободно изразување кај децата, додаваат од Тошо Велков Пепето, кој редовно активностите ги објавува и на Facebook профилот на училиштето. За 4 дена, 3 настани, промоција на книга, театар и концерт во Домот на културата Иван Мазов Климе. Богата со културни настани недела е пред нас, па во наредните 4 дена во организација на Домот на културата Иван Мазов Климе ќе се случат дури 3 настани. Прво утре, среда, на 22 ноември, со почеток од 18 часот, во 3D салата при Домот на културата Иван Мазов Климе, во Кавадарци, ќе биде промовирана книгата «Успеси и заговори» од Стојан Андов. Промотори на книгата ќе бидат Паскал Гилески, Јордан Плевнеш, Любомир Гајдов, Раде Силјан и Блаже Миневски. Потоа во петок, љубителите на хуморот и смејата ќе се подсетат на театарската представа «Стюардеси». Представата е закажана во петок од 20 часот и 30 минути. Во сабота, на 25 ноември, со почеток од 19 часот и 30 минути, во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци, ќе се одржи заедничкиот концерт на познатите и врвни музичари со потекло од Кавадарци, Страшо Темков на флейта и Миле Каровски на гитара. Надпреварот Фени Индустри МЗТ презакажан за 29 ноември. Три дена подоцна Фени ке го нагости и Кожув. Изминати викенд се одиграа средбите од седмото коло во првата македонска кошаркарска лига и беа постигнати следниве резултати. Пелистер Струмица 76-86, Блокотехна Ава Охрид 92-78, Кожув Куманово 67-82, Шкупи Карпо Соколи 86-77 и Работнички повторно тешко дојде до победата овој пат на гостувањето кај Гостивар минимално 76-78. Надпреварот Фени Индустри МЗТ Скопје, кој требаше да се игра викендов, заради еврообврските на металците, е презакажан за 29 ноември.
На табелата сега за сега води работнички со 14 бодови. 7 средби без пораз. Блокотехна на второто место има 13, Карпо Соколи 12, Гостивар и Охрид по 11, додека МЗТ Скопје, Куманово и Фени имаат по 10. Со тоа што Куманово има одиграно 7 надпревари, а МЗТ и Фени допрва треба да го одиграат 7-миот надпревар. На последните 4 места Струмица, Шкупи, Пелистер и Кожув. Сите со идентичен скор, една победа и 6 порази, или сите со 8 бодови. Следното коло на програмата е на 2 декември, пред се заради обврските на репрезентацијата, а токму во тоа коло ќе се сретна. Струмица, Шкупи, Скопското големо дерби помеѓу МЗТ Скопје и Работнички, Карпо Соколи и Блокотехна, Ава Охрид Гостивар, Куманово Пелистер и Кошакарите на Фени, повторно на домашен терен, ќе го пречекаат тимот на Кожув. Временска прогноза. До крајот на неделата следува период на стабилно и суво време со релативно ниски утрински и повисоки дневни температури. Од петок по одделни котлини ќе има услови за појава на магла. Утре ќе биде сончево со температура до 13 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.